Без обезбедување, со дефицит на технички персонал и во несоодветни услови се лекуваат пациентите на психијатрија во Штип. Во просториите кои се наоѓаат на местото каде некогаш бил ТБЦ диспанзерот, нема соодветен простор за прием на пациенти. И иако се носат пациенти од целиот регион, се лекуваат само оние со полесна дијагноза. Овде дневно се вршат околу 20 прегледи. Со дислокацијата, значи, поради застарен објект од таму, психијатријата е во просториите каде што беше ТБЦ диспанзерот, тоа е спроти градската црква, додека неврологија дојде во дел од зградата каде што е инфективно. Психијатрија како психијатрија во Штип, можам да кажам дека екипираноста со докторите не е задоволителна. Имаме малку, значи, помал број на помошен персонал и ни фали обезбедување. Во тој простор е бил адаптиран за ТБЦ диспанзер, што сега е адаптиран за психијатрија. Во самата работна единица психијатрија имаме 12 легла, но таа недоекипираност на персонал ни пречи во смисол за пациентите кои што се со потешка психијатриска дијагноза да се лекуваат во клиничка болница Штип. Спас за ваквата ситуација се гледа во изградбата на новата клиничка болница. На тој начин, во соодветни услови и со соодветен кадар ќе се лечат пациентите кои имаат психијатриски проблеми и нема да се препраќаат на лекување во Негорци. Идеја и план, мислам дека и на владата и на Министерството за здравство и фондот е во наредните година до две да се реши, значи, организираноста и на психијатрија во целата Македонија. Како ја гледам јас психијатријата во клиничка болница Штип? Екипираноста е добра, значи, со правењето на новата болница да има услови да ги лечиме пациентите кои што се потешки случаеви психијатриски, со тоа последователно ние ќе ги релаксираме специјализираните психијатриски установи, значи Негорци, Демир Хисар и Бардовци и во државната клиника за психијатрија. Со тоа што планираме во наредните години да биде регионален центар каде што ќе се примаат такви пациенти. На Оделот за психијатрија работи Центарот за метадонска терапија, каде има една медицинска сестра која опслужува 100 пациенти. Директорот Захариев вели со планираните вработувања оваа година ќе се намали недостигот на медицински персонал. Овде треба да работат најмалку две медицински сестри.